Какви се можностите за примена на Законот за заштита на укажувачите во спречувањето на корупцијата во високото образование денеска се дискутираше во рамки на тркалезната маса во Битола. Со цел скенирање на сликата за состојбата со корупцијата, Институтот за стратешки истражување и едукација спроведе анкета меѓу студентите на 4 универзитети, поточно 513 испитаници кои одговарале на 53 прашања поврзани со перцепција на корупцијата во високото образование и можностите за примена на Законот за заштита на укажувачите. Првичните резултати покажале ниско присуство на оваа девијантна појава. Најголем дел од студентите перцепира дека барањето да се купува книга представува предуслов за положување на испитот или за добивање на повисока оцена, и тоа е оној случај на корупција кој што е највидлив за студентите, тоа покажа нашето истражување. И освен тоа, релативно низок број на студенти има перцепција за новиот закон. Овој став на резултатите го потврди и искуството на поранешниот студентски правобранител. Моето искуство како студентски правобранител на Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје покажува дека студентите во многу ситуации се охрабриле и наишле кај во однос на доверба кај студентскиот правобранител, реагирале за некакви дејствија кои што се блиски или се коруптивни, најмногу од аспект на продажба на учебници и учебни помагала. За среќа, универзитетот нашол можности и механизми таквите проблеми да ги реши и да укажи во рамки на самата академска заедница. Охрабрувањето е студентите да пријавуваат корупција, но предходно да се едуцираат што предвидува Законот за заштита на сверкачите, а методологијата на анкетирање го опфаќа и обратниот момент, нудење подкуп од студент на професор со цел полагање испит.